Одбојкарите на Штип УГД ја продолжуваат фантастичната форма и нижат победи. А како играат, речиси сигурно одат по двојната круна. Штипјани го добија универзитетското соочување, откако на гостински терен со убедливи 0:3 во сетови славеа над Универзитет во Тетово. Низ сите три сетови екипата на Кристијан Ристевски доминираше, откако првиот сет заврши со 8:25, вториот и третиот сет со идентични 13:25. Сушево успеа на гостински терен да го совлада Работнички со 1:3 во сетови. Во првиот сет скопскиот тим беше подобар со убедливи 25:13, а потоа наредните три сета му припадна на гостинскиот тим. 25:27 во вториот сет за 1:1, а потоа слави на Сушево со 24:21 и 14:25 за конечни 1:3 во сетови. Петото коло од плейофот на првата одбојкарска лига се комплетира вечерва со натпреварот во Велес меѓу Борец и шампионот Струмица. Во плейаутот беа одиграни три натпревари од петото коло, но за разлика од претходното коло, сега неизвесноста беше поголема. Македонија Џио со 3:1 во сетови ја доби Јанта Волеј. 25:21 беше резултатот во првиот сет, а во вториот 26:28 за 1:1 во сетови. Во третиот сет домашниот тим беше подобар со 26:24, а во четвртиот сет со 25:10 за победа со 3:1 во сетови. Екипата на Шкендија славеше убедлива победа на гостувањето кај Весна Пробиштип со 0:3 во сетови. Во првиот и вториот сет домаќинот не пружи доволно отпор, па Шкендија беше подобра во двата сета со 11:25, а во третиот сет со 21:25 за убедлива победа. Натпреварот меѓу Скопје и Лирија се решаваше во пет сета за гостинска победа со 2:3 во сетови. Првиот сет му припадна на гостинскиот тим со 22:25, а вториот на домашниот тим со 25:23 за 1:1 во сетови. Во третиот сет домашниот тим беше подобар со 25:22 и направи пресрет за водство од 2:1 во сетови. Следните два сета ги доби гостинот со 22:25 во четвртиот сет и 19:15 во петиот за конечни 2:3 во сетови.